Општина Делчево е една од двете најтранспарентни општини во источнопланскиот регион, со вкупно 93,3 од 100 поени за проактивна транспарентност и бележи пораст за четири места во споредба со мониторингот од 2021 година. Покажуваат последните резултати од мониторингот на Агенцијата за заштита на правото на слободен пристап до информации од јавен карактер во периодот од 10 април до 15 мај годинава, со кој беа опфатени 89 институции или општини и центрите за развој на планските региони. Овие анализи го потврдуваат и дефинираат сериозниот пристап на општината кон својата отчетност и транспарентност, со кои веќе години наназад се става високо во групата на најтранспарентни општини. Дека активната транспарентност е најдобрата алатка за транспарентност на една институција и помага за одговорно трошење на јавните пари, се промовираат принципите на добро владеење, интегритет, институцијата секако дека ќе биде поефикасна, бидејќи подобро ќе управува со информациите со кои што располага. Е, сега за сето ова ние да го оствариме, Општина Делчево има донесено стратегија за надворешна комуникација, редовно носи годишни програми за односи со јавноста, редовно се објавуваат и ажурираат сите документи согласно законската обврска. Изминатиов период Општина Делчево изврши адаптација и усогласување на веб страницата, согласно со насоките на Министерството за локална самоуправа и Кодексот за транспарентност на локално ниво.